желбите. Стој! Никој да не се движи! Освен јас! Јас морам да мрдам. Ау, ме боли колено. Што се случува? Да не сме во некој филм? Немаме ништо украдено. Добивме дојава за Дедо Мраз. Рекоа дека во оваа населба и ние као детективи дојдовме да го најдеме. Прво прашање. Да не сте виделе некој висок човек во црвено со брада? Да, на реклама. Рекламите не не интересираат. Второ прашање. Да не сте виделе некој да вика хо, хо, хо? Да, Анисија така се смееше вчера. Веднаш запишувам. Дај ми го тефтерчето. Опа. Анисија може Дедо Мраз. Јас не сум Дедо Мраз. Трето прашање, многу важно. Да не сте виделе некој човек со џебови полни подароци? Да, Јована има полни џебови со бомбони. Веднаш ќе ги пребараме. Ама не, тие се мои бомбони. Милане, престани. Значи, ништо не знаете? Не. Значи, вие не сте Дедо Мраз? Не. Е, па тогаш, Милане, ајде да продолжиме со истрагата овде. Чекај, чекај малку. Чекај малку. Ако го видите Дедо Мраз, јавете ни на нас и кажете да направиме едно интервју со него. Милане, Дедо Мраз не дава интервјуа. Ако му даеме можеби колачи или кропни, можеби ќе сака. Милане, ајде си одиме, ова е погрешна дојава. Ти кажав!